Добар ден, ова е Е-училница. Добре дојдовте на денешниот час по италијански јазик за осмо одделение. Јас сум Ѓурѓица Гранчарова, наставник во Основното училиште „Сандо Масев“ од Струмица. На денешниот час ќе се запознаеме со значењето и употребата на честичката не, како и нејзина употреба во кратки комуникативни ситуации од секојдневниот живот. Исто така, на почетокот би сакала да кажам дека честичката не има повеќе функции, но ние ќе се задржиме само на две. Gli usi della particella ne. La particella ne ha funzione di pronome partitivo. Sai cosa significa? Знаеш ли што значи? Significa che può indicare una parte di una quantità. Attenzione, solo una parte, non il tutto. In questo caso la particella ne ha funzione di pronome e si usa in frasi che esprimono una quantità. Значи, во овој случај, честичката не има функција на заменка и се употребува во реченици кои искажуваат количина. За да ни стане појасно ова нејзина употреба, да разгледаме два примери. Esempio 1. Questa torta sembra buonissima. Ne prendo una fetta. Ne prendo una fetta significa che io prendo solo una fetta di torta. Во овој случај, честичката не, која има функција на партитивна заменка, ни заменува di torta. Ne sostituisce di torta. Esempio 2. Maria colleziona bambole. Ne ha più di 300. Ne ha più di 300 significa che Maria ha più di 300 bambole. Во овој случај, ne sostituisce bambole. Usiamo il ne partitivo per rispondere alla domanda quanto. Колку. Значи, партитивната заменка не ја употребуваме за да одговориме на прашањето колку или на италијански quanto. Quanta, quante, quanti. Usiamo il ne partitivo anche quando indichiamo una quantità nulla, corrispondente a zero, niente o nessuno. Еве пример. Avrei voluto comprare delle fragole, ma al negozio non ne avevano. Non ne avevano significa non avevano fragole, cioè non avevano nessuna fragola. Во овој случај, честичката не ни заменува fragole, односно јагоди. Il ne con valore partitivo si accorda sempre con il participio passato del verbo quando lo precede. Да видиме со пример. Avete fatto gli esercizi? Ne abbiamo fatti solo alcuni. Во овој случај, честичката ne ни заменува esercizi, односно вежби, кои што се во машки род множина. Затоа il participio passato del verbo si accorda al plurale maschile. Еве ја и втората функција на честичката ne. La particella ne come pronome che sostituisce parole o intere frasi. Cosa significa questo? La particella ne Può sostituire parole o frasi generalmente introdotte dalla preposizione di. Значи, честичката не можеме да ја употребуваме и кога сакаме да замениме еден збор или цела реченица, цела фраза. Еве примери. Sei bravo in matematica? No, non ne capisco niente. Non ne capisco niente significa che io non capisco niente di matematica. In questo caso la particella ne sostituisce la parola di matematica. Esempio 2. Conosci la dottoressa Bianchi? Sì, ne ho sentito parlare. Ne ho sentito parlare significa che io ho sentito parlare della dottoressa Bianchi, cioè di lei. In questo caso ne sostituisce della dottoressa Bianchi. La particella ne può sostituire non solo singole parole, ma anche intere frasi. Esempio: Vorrei cambiare lavoro. Tu cosa ne pensi? Tu cosa ne pensi significa tu cosa pensi del fatto che io voglio cambiare lavoro. Во овој случај, честичката не ни ја заменува всушност фразата vorrei cambiare lavoro. Ne sostituisce di questo, di questa cosa. И како за крај, уште еднаш да ги повториме двете функции на честичката не. Usiamo il ne con valore partitivo in frasi che esprimono una quantità, количина. E usiamo il ne come pronome per sostituire singole parole o intere frasi. Grazie di cuore.